прашање на вечерашната пресконференција ќе го постави Зоран Иванов од Македонското радио. Прашањето, опростете, како за квиз, за господинот Милошевиќ: дали, господине претседателе на Република Србија, ви е познато денеска и вечерва и овде меѓу нас да кажете пред очите и ушите на југословенската јавност на територијата на која суверена од шесте југословенски републики се наоѓате? Nisam razumeo pitanje, izvinjavam se. Прашањето е на која од шесте суверени југословенски републики вие денеска се наоѓате? Šta znači ovo? A pitate u kojoj od šest suverenih republika? Pa ja sam već više puta javno govorio da ne smatram da su jugoslovenske republike suverene. Suverena je samo Jugoslavija, a republike su ravnopravne u Jugoslaviji, a nalazim se u Republici Makedoniji, ravnopravnoj republici u Jugoslaviji. Благодарам, ова е прв пат тоа да го изјавите за време на овој разговор. Ете, од овој одговор можете да видите и која е една од основните разлики помеѓу нас, бидејќи кога се зборува, на пример, за нашата република, а јас сум домаќин и на крај да кажам за тоа, ние тргаме од декларацијата што ја усвои Македонскиот парламент, дека сме суверена република.